Почитувани медиуми, благодарам за вашето присуство. Почитувани граѓани на Македонија, на Кумано, почитувани граѓани на Европа. Ова обележување, или да, како да го наречам, Интернационален ден на сеќавање Параимос, во превод интернационално кажано Холокауст, Националноски центар го одбележува бидејќи еден најболен ден во историјата на ромите, бидејќи на 2 август 1944 година беа спроведени најужасните, можам да кажам, убиства или тортури и расистички работи врз ромите, кои се спроведува во гасните комори во концентрационниот логор во Аушвиц токму помеѓу ноќта помеѓу 2 и 3 август, и повеќе од 3000 роми само таа вечер беа во тој комплекс, значи, ставени да горат и убивани. И врз основа на сето тоа и врз основа на повеќето работи кои понатаму, ако ја разгледуваме историјата, укажуваат на тоа дека не само во овие концентрационни логори, туку и во останатите концентрационни логори кои беа за времето на фашизмот локцирани на повеќе места, многу роми беа убивани, а дури некаде во некои места ни еден ром не остане да остане живи и да всушност да го тера начинот или формата на нормален живот. Но меѓутоа, покрај тоа, општо е познато во целиот свет дека повеќе од 72 години се одбележува и се дискутира на оваа тема. Но меѓутоа, иако значи во Европа има едно спомнување и респектирање дека и геноцидот и фашизмот кој беше толку јак во тоа време беа насочени претежно кон евреите и ромите, но меѓутоа, за жал, во Македонија тоа не се случува. Во Македонија ние се обидуваме неколку години да стапиме во контакт со еврејската заедница, како и да имаме можност во така наречен најголем музеј на жртвите на Холокаустот во Скопје, значи, да организираме еден настан каде ќе презентираме се како и на кој начин ромите беа жртви. Меѓутоа, не добивме повратен одговор од која причина, не знам, иако овој ден се одбележува и во Страсбург, се одбележува и во Брисел, се одбележува и во Аушвиц, каде и ова година ќе биде одбележана со еден големо присуство на голем број на познати еминентни роми и нероми од разни позиции, како и млади кои треба да да бидат запознаени со ова болна историја. Она што треба да го спомнам како и човек кој е представник на ромите во највисоките европски тела, сакам да укажам дека не само Македонија, туку и повеќето земји кои се кандидатки за членови во Европската Унија, се уште го трпат последиците од Холокаустот, и она што можам јавно да го тврдам, а тоа го кажуваат и повеќето анализи и книги кои се всушност се наоѓаат во многу познатите библиотеки, каде ромите до ден денеска не добија обештетување, а тоа е една голема манипулација, тоа е еден процес кој се разви кон процес на форма на голем отпорен расизам кон ромската популација, а и последните збиднувања што се случуваат во Европа, на вас ви е познато дека ромите никогаш не биле подржувачи или со желба да учествуваат или да бидат едни од луѓето во убивање, покинување на војни, терористички атаци. Но, меѓутоа, најлесно е ромите да биднат елиминирани и да им се ускажат правата кои им се обезбедуваат според европските законски регулативи и според земјите во кои тие живеат. Од сето тоа, морам да спомнам и за Македонија, дека
фашизмот и земјата која е одговорна и повеќе од други земји кои имаа фондови за обештетување, до ден денеска Македонија и претежно Балканот не го ставија во земји каде обештетувањето треба да биде спроведено и генерациите, поколенијата на ромите кои во тоа време беа елиминирани и депортирани, да можат да ги чувствуваат тие благодети. Тоа е прашање кое ние како апел и како едно сериозно прашање го патуваме и бараме Германија и фондовите кои таму обстојуваат да се заложат да биднат обештетени поколенијата, а и постарите генерации кои со текот на времето нормално се повеќе ги имаме. Како и да е, јас би посакал она што им следува на ромите и она ромите што треба да го имаат, не дека тоа го заслужува, туку тоа е обврска според потписот на првите луѓе на Сојузна Република Германија кои го ставија својот потпис и го признаа геноцидот и се надувам дека ова ќе допре до луѓето кои ги водат тие фондови, а со тоа и ќе се стопира и развојот на расизмот кој е многу видлив, бидејќи општо познато дека беше загрозено правото на слобода на движење на ромите од балканските земји, а се до тоа не наведувам зошто. Прашањето е зошто и до ден денеска продолжува во некој модерен стил овој процес на тортура, процес на висок расизам кон ромската популација, кога ромите се по природа луѓе пацифисти кои не сакаат да не сакаат војни, едноставно луѓе кои во местата каде се родени секогаш сакаат да бидат интегрирани, но и покрај таа интеграција наидуваат на бариери и мислам дека еве нека послужи овој ден, овој болен ден да биде една подкрепа и да биде една нова иницијатива за соработка, меѓусебна толеранција, почитување и пред се можеби и обезбедување на фондови каде и државите ќе се заложат да ги побараат тие средства кои ќе помогнат не само за ромите, туку и за градовите и заедниците кај што ромите живеат.